По подолг период, стечајните работници од Кочани кои се дел од Сдруженијето УНИТ повторно го започнаа обновувањето на евиденцијата за членство, откако поминаа повеќе години во исчекување да се реши нивниот статус. Велат дека по формирањето на новата влада во Македонија очекуваат и за нив да дојдат подобри денови, односно да се донесе соодветно законско решение, со кое тие наместо да се собираат по улиците, ќе ја добијат заслужената подршка од државата. На старото собирно место покрај кејот на Кочанска река кај Центарот за култура се подпишуваа во списокот со кој треба да се потврди нивниот број и да се излезе со заедничко барање пред ресорните министерства. На состанокот присуствуваше и председателката на Сдруженијето УНИТ Лилена Георгиевска, која рече дека постои голем оптимизам и надеж од иветувањата што и биле дадени од страна на новите функционери на власта ќе бидат конечно исполнети. Да немамо више да шетамо по улице, да нема више да нас препишуе на овие смо, ние смо, него еден пут за секогаш да се реши наш проблем. Значи, што е обечано, стои се на реч, сите ке ги прихватимо, на сите се отворени врата, секога кога следуе, бујрум нека повели, ми колко да се рачунамо, колко нема да постигнемо бројку 4000. Нажалост, поло и повише смо изумрели, што е најстрашно. Тоа е најстрашан податак. Или су со инвалидске пензије срчани болесници и удар, мождани удари, или су веќе заминати. Така што колко и да имамо прелив, 4000 бројка нема да ја надминеме сигурно. А сакам секој кој заслужува и кој испунува услови да биде обештетен. Тоа е голем подвиг и тогаш наша мука ќе се исплати и тогаш ќе смо ми нешто постигнали во живот. Зашто ми сме претрпели што никој не е претрпели, што на никога не посакуемо. Координаторот на Кочанскиот огранок на стечени работници рече дека има промени во евиденцијата на членовите, а се јавуваат и лица кои досега не биле активни. 30 до 50 души одекме на протест, протестиравме и на општинско ниво, и на централно ниво, со привидување, со казни, меѓу тоа сега од кога се слушна дека се добие, имаме поголем прилип на стечени што не се доваѓаре. Меѓу тоа што рече председателката дека бидат прифанени сите, само мир и тишина, секој ќе биде запишан и да чекаме да издадеме закон што рече председателката. Усобраниска процедура да видиме додека ќе стигнеме и кога ќе дое дено да ни дојат решенијата да се јавиме у Стопанска банка и ние да се насмееме нашка. Да видиме некој динар. Арсов додаде дека според последната евиденција имале над 200 членови од Кочани во огранокот на Сдруженијето, но најверојатно тој број ќе се покачи за уште неколку десетици. Стечајците ги отфрлаат сите досегашни законски решенија, па и последниот предлог што беше изготвен пред скоро 2 години. Се надеваат дека ќе се донесе ново законско решение со кое ќе бидат опфатени сите работници кои не по своја вина останале на улица, затоа што фирмите во кои работеле отишле во стечај или биле ликвидирани.